Во периодот од 25 до 25 јули оваа година, Општинската организација на Црвениот крст од Струмица организираше меѓународна едукативна работилница на тема „Спасување на планина“ во соработка со Планинарскиот клуб „Ентузијаст“ од Струмица, Дирекцијата за заштита и спасување и Регионалниот центар за управување со кризи. Учество земаа вкупно 54 млади волонтери од Црвениот крст од Струмица, Битола, Валандово, Велес, Виница, Газибаба, Гостивар, Куманово, Кочани и од Штип. И на истите поканети беа и учествуваа волонтери од Црвениот крст од соседна Бугарија, од Благоевград, и Црвениот крст од Србија. Работилницата се одвиваше на планината Беласица, во планинарскиот дом Шарена чешма, на надморска височина од 1276 метри. Беа опфатени предавања на тема „Ризици и опасности во планински предели“, „Спасување на планина и прва помош“ и „Ориентација“. Предавањата и вежбите ги вршеа веќе обучени волонтери од Црвениот крст и од Планинарскиот клуб „Ентузијаст“. Младите имаа можност во овие четири дена да ги откријат и запознаат убавините на планината Беласица. Со искачувањето на Црвен врв имаа поглед кон соседните држави Бугарија и Грција, прекрасната гледка кон Дојранското езеро и Струмичката котлина. Во периодот од четири денови, младите се сплотија, стекнаа нови пријателства, научија вештини за спасување на планина и разменија искуства кои што ќе бидат запаметени.